Ай, държи за не се отвори, зато. Ай, затвори. Сите македонци во цел свет, туга, овчарен и клука срцето на македонскиот народ. Така е. Благодараме многу што цените и греете и вие. Ако ќе играме, да поминаме. Ќе играме. Со полна душа, со полно срце, овчарен и центар на светот станува. Така, така. Кога се заигра тоа орото големо. Е, така, ја мислам најголемото оро, толку народ, со години немам видено да игра оро. Ти прв пат греиш? Не бе, како не, 4-5 пати сум бил. Да не патиш и ти културен шок, патуват. Шо се прави тоа, веле? Нишо. Ова се прави сегде. Така е, така да се живи. Сполај. Ајде, сполај, поздраве. Ја го велам и ќе рече и на вас тука, сте добар народ. Добар народ, чеклив, односен, све. Ама ми имаме и три лоши работи. И наци, егоисти и любоморни. Тоа го имаме, гледате од Заев Шекарницка шо прат. Најголемото лошо го прат денес на Македонија, на македонскиот народ. И не може да се сетат шо прат. Мо прат кефо на грците, на бугарите, на грците, на Бугарија, okay. На Албанија, на албанците. Така. Мо прат кефот и не може да се сетат шо прат, колку така. Зијан прат тија. Нека влезат у парламенту, јас велам, без разлика која партија ќе има множинство да формират, влада македонските партии, било ВМРО, било СДС, било сите партии. Нека се и албанците кои ше велат, замеше шкепитари тија, ама очи велите албанци и албанците нека бидат натре. Која ќе имаме 100 пратеници ние, шо може да прат тија? 20 и толку претеници. Тоа е тоа. Да. За жал, не знам, ако лидерите на македонските партии не се сетат, не се оклад прсту на глата, ќе биде тешко за нас таму и за македонскиот народ. Тоа треба да го биде. Секој еден од тие лидерите македонски, на македонските партии. И не ни треба многу партии таму. 2-3. Зашо да имаме 10 партии? 14. Зашо? 10-15 партии, зашо да ги имаме? Така е. Што ја преми? Секој еден имал по 5 пари и формира партија и кандидира. Се губе. Силата се деле, се цини. Сите заедно сме појаки, посилни, които можеме да победиме, да успееме и да поможеме да добиеме правата на македонскиот народ што живи во егејскиот дел, туринскиот дел, у преспанскиот албанскиот дел. Така е, ако да живи здраве. Само тоа. Еден народ, само тоа го може да го спаси. Друго, што да велиме? Што секоја година се прави многу поарно. Вчера беше првниот ден, што тоа што може да кажа, ме радува оти сите млади, сите млади што беа ден вчера тука,
Είσαι секој пат повеќе и повеќе. Денеска денот му е и времето ни помолува. И сите вие македонци од диаспората што ни сте гости денеска ни помолува. Ќе биде уште подобро. И тоа сите заедно можеме да успееме да го одржиме како македонци што живееме под Грција. Едно ќе кажа за диаспората и за Грција. Ние тоа што живееме не сме против државата. Државата Грчка е против нас. Ние не му бараме нешто од државата. Тоа што треба да ни оддаде како човекови права, мислам оти само демократија нема во Грција. Кај има во светот без да те прашат да ти сменат презиме, име? Кај има во светот демократија да не ти дава мајчин јазик? Само во Грција. Секако може да кажува секој еден оти Грција не ја признава државата Македонија или Македонија е Грчка, тоа ќе го кажат историчарите. Јас не сум тој што може да кажа, а јас може да кажа оти грчки јазик се научи после 7 години. Тоа благодарам на сите што ни идат како гости тука, што ни дават дух оти сите заедно можеме и ќе можеме. Барем да задржиме тоа што ни остана. Ќе се бориме да добиеме нешто. Ама барем да задржиме воа што и е човеково. Поздрав на сите македонци. Билки ќе се свести и ова држава ние што живееме, ќе ја даде демократијата. Ама кога, нека поможеме сите заедно. Со Господ на там. Спогај ви ново. Оти вечера, не боја. Па, они, Георги, нема проблеми и добро. Ќе јас гарантирам. Што стане со бајно? Добро. Дека се пее, дека се прави. Да поздрав... Се пее, се игра, се скока, младината игра, народ игре, цели. Со радост. И да дојдат сите што сакат. И така. Да пееме, да играме. Сели заедно да се. Е, кога се заигра овде Овчарани, центар на светот станува. Е, така, да сте ни живи здрави. Тоа е патно, тоа е патно. Така, да сте ни живи здрави. Те што ќе биде на 26-ти во месец, да видим што ќе каже мини. Таму се две работи што за збор до сега. Едното за нација, друго за јазик. Да, за видим што ќе се таму. А за господин Атанасовски и ми е многу пријатен, усвор да се кутат се гледаме на пикник, цркви, се. И е многу такво, многу пријател. Македонизам, знаете, не може да ви кажа, спојки од тоа. Вие го знаете по-добро от мене. Да. Секоја зима събереме заедно, си кажем, ама болте, едно на другио, ама лека не може да најмоште. Или апчи, или некоја крема да се измачкаме да помине таа бола, нема. Ке помине, са песна. Дай Боже, дай Боже, да го чекам. Дай Боже, са Господ напред, е, така сте ми живи здрави. Јас си Коста Илинов у цело Горничево, живам у Торонто и зимта изваждам у Флорида. И тоа е добро. Да сте живи здрави, Господ да ви даје веќе. Е, исто, благодарам. Е, вака, е, така. Така, прво место стоја обидувањето на македонскиот народ. Ние бидеме заедно, толку сте појаки, посилни, тога можеме да успееме да победеме за доброто на македонскиот народ и на Македонија. Грција не сака да постои Република Македонија, нека не не лажат. И имам јаска, ако дојши обитора, ќе ти даа едни, што стоје? Горна Македонија. Историчарите, немојте, времето, старото време, а еден местник пише времето на Филип и Александр. Сега имам некои две-три такви. У старото време, Гребен, Кожен, Костур, Видула, Горна Македонија. Значи, Горна Македонија има и Долна Македонија. Сега не стигат вие од тоа грците и од надро. И советуват, немојте, па дайте, речете Горна Македонија да признаде, тога ќе имат право да барат и Западна Македонија, целиот егејскиот дел, Грчка Македонија. Добро е
А најгоро да го кажат стално, да кажат да гледа народот и Овчарани, се берат неколку илјади народ, пеат и играт само на македонски јазик. Македонската култура. Грција гастра од македонската култура. Оти, ако пеат и играт на македонци, народ се дига. Ако пеат на грчки, народ не игра. Имаме голема разлика и тоа се плаше Грција. Затоа и враќа некои песнопејки, песнопејци од границата да не дојдат да пеат у Македонија, тоа е егејскиот дел. И Саботско таму, и Воденско, и секаде да имаме. Не веруваме, јас бев еднаш кај Киров и Егоров. А, речета Васо Папандреја е добра рече. Немој, никој грк, никоја гркинка не може да бие. Сад ти нишат на истото. Може да вртат, да немаат право, ама нишат. Никој не сака да постое од грците Република Македонија. Абе, никој не сака да... Беме на отмор некни, еди маѓер веле, то кафени о Македона се будека, додека ти Македонија. Абе, ја тоа имаме, ено, маѓер о Македонија. Одека ти, а ние што сме? Добро вечер на сите македонци низ цел свет. Уште една година тука во Овчарани е се македонско собирање во суштина. Сношти имаше премногу народ, премногу младина, поминавме многу бао. Виновно што Нова Зора е тука присутна како секогаш. И оваа вечер уште повеќе ќе биде, нели официјалниот ден е денес на Илинден. И така овој верски, а пред се национален празник на македонците ќе го прославиме сите со гости од секаде во светот. Амин. Амин. Ај се, градоначалник. Јас сум пан Дош Лаков, градоначалник на Овчарани. Како секоја година, така и ва година. Вчера беше првниот ден на Илинден. Поминавме многу добро. Тоа што го видовме од младината, секоја година е по-добро од младината. И денеска мислам оти ќе биде и времето, и народо, и весела голема, на сите македонци, на цел свет, сите заедно ќе успееме. Амин, да сте живи и здрави и да се гледаме заедно. За убаво. Е, супер. Ќе го снимам се и гласот. Ако и гласот го снима, да кажеме нешто. Па може да се каже. Погледнете што прават во Грција при влезот. На граните, еве, ова ќе ви го направат. Ич не ве прашува. Разбираш грчки писо? Вика, мака не постои, не се признава, вика. Знаеш ме. Е, тоа е. Шува тука, гледаш? Ајде да мака, вика, не се признава. Ајде да допишеме Македонија цела. Не, тоа, вика, скратеницата мака не се признава во Грција. Така ли? Да. Така ли пише? Јас грчки ги го читам. И се збора и шо отдушани излегува. Мака да шо га имаме видено тука, да не тепат како деца тука во школото, отико натре мораше да зборуваме грчки, како играме тука како деца, гледаше учителот и не тепаше за шо зборуваме. Па не знаеме со другарите, не знаеме друг јазик да зборуваме, само македонски зборуваме. Баба ме носи од главниот пат, тука баба ме, и јас од другото пат ќе си одеше дома. Абе дете, учи писмо црно си, мамо инак зборва тамо, ме тепат. Такви маки ја ме видам. Маките од полицијата, да не ја кажуваме, до 76-та, до 80-та, да речеме, беа големи. А сега од полицијата нема да мака. Од гора, од песни, од такви работи нема да мака. Да ја кажуваме, правилно. Маката не е шо, не ни признават мајчиниот јазик. И не ни одават да го учиме. Ќе се бориме, сите заедно, Европа, Америка, Австралија, Македонија, ние од тука, билки ќе се свестат, ќе најдат закон, така викат верците, ќе најдат закон за да се учи мајчиниот јазик. От како му опишеш македонски јазик, брунки вадат. Таја цела трагедија, што треба да биде од сега однака, мислам, сите заедно, пак ќе рече. Билки ние ќе престигнеме. Татковците може да не престигна и дедовците ние да го видиме. И Господ ќе даде, ама некој треба да му каже пато и на Господ. Оти Господ гледа од висок, треба да му кажеме кај е пато. Така, и ние треба нешто да направиме.
Оти и другото, тоа вика малото, ако не плачи, мајка цицка не дава. А ние ако чекаве само на Господ или само ќе ни дадат, тоа тешко. Знаеш кој дава, тој што добива. Вие не добиват, не ќе дадат никога. Ај, сега си кажал многу работа. Сега и закажа убави работа. Се да го слика, цека, играме Оро, дојдете сите во Овчарани. Не играме, а, дојде, ама тука на Овчарани, на Вима, как игра, как пеят. Зашо не ареса многу, не сум на играм, ама на пеима. И кажете од каде сте? Ние сме од Цармориново Негус, на грцки Марина Науст. Таму се пее на македонски фактор? Пее има многу пее. Два година беше танец во Нивицата. Танец имахме, сега ни кажува, дека многу да поминава. Таму бевте, епа тука ни кажува баш. Е, а се поминавте? Да, многу вам. Много вам. Играја, танец. Многу. Дел, значи, Леринска обстана. Значи, не се асимилира до тој степен. Иако имаш јад тука голем притисок да се асимилират луѓето, особено, значи, Андарски чети, особено Фрулат, 904 и 8, тај, значи, побитовски увиле, ама не успеват, значи, да ги асимилират. Иако имаш голем број на македонци, што се селуваат во Битово, од Леринска. И така Битово, не, под Прва светска војна, добива пак население некој македонски. Пред тоа, знаеш, Прва светска војна, мира загинуваат, па се сева. Е, са горе долу ги одржуваат врските меѓу селаните од Битолско да крстиме, што потек од Лерин и од Лерин. Затоа кој енклава обстана Леринско и ништо Воденско, овој што тук е и Собоцко. А остатоко, значи, полека, полека се асимилира. Ако земиш, пример, и Стара Грција земја ти, Спарта, значи, и Атика си се, ко се вика, има македонско население, некој што се пише како славенско население, што се спомнува кај Байрон, се спомнува кај други, значи западноевропски тогашни дека крстаните новинари кои биле, знаеш, авантуристи во тој период, запишуваат дека се среќаваат славенско население. Ама со текло на време, тоа грчката црква, декнувајќи го на идеја за ромејското царство, за Византија, успева да ги асимилира полека. И зато грчката држава е грчката црква. Ако грчката црква сумишти пропаѓа и грчката држава. Тука има силата, знаеш тоа. Ако има Леринско, има баги, да шушти минијата си ги задржвале нашите. Не е само, не е некој големо население, ако колку, 50.000. Сепак 10 милиони на 50.000. Голема разлика, ама. Барем негде да тргни треба, се. Така е, тоа е. Негде мора да тргни, па да... Так. Напрек утра кавоат. Противно ништо, тоа е тоа. Поедини сме од цела Македонија, сојуз на здруженијата на Македонска Дениска Македонија, кој што сме во скоп на сојузот Македон, да играме, да се дружиме, да пееме. Мислам дека сите треба заедно да сме, нема делби, нема разделби, затоа овој ден го славиме и линденски денови кои што се слават во Грција и ние сме присутни тука да збогатиме, да развеселиме и мислам дека со нашето присуство уште повеќе се збогати ова наше дружење со нашите овде, со нашите дедовци, баби, со нашите предци кои што овде останале и со кои што се гледаме со некој по прв пат и мислам дека дружењето ќе продолжи бидејќи уште повеќе ќе зацврсти затоа што со некој кој што кажав се гледаме по прв пат и се запознавме и се спријателивме и мислам дека тоа пријателство ќе биде уште појако потврсто за војдина да се собереме уште повеќе во поголем број на овие илиденски делови.
вечер. Јас сум Маријанчо Јованов, член на Сдруженије на Светинци и Попадинци Крошораци од Дерин во Македонија. Еве, вечерва дојдовме во Овчарани да го прославиме празникот Илинден. Се надам дека ќе биде све најдобро. Дојдовме во огромен број, два автобуса од Скопје, од Република Македонија. Да се здружиме со нашите, да се видиме со нашите луѓе, да се подсетиме на нашите краишта. Се надевам дека нашите ќе пратат поздрави. Се надевам дека ќе биде се окей, се добро. Фестација, сакаме, особено младите луѓе, да не ги заборат корените. Значи, повторно да воспоставиме, да нема граници, која е слободна Европа. Луѓето слободно да поминуваат и младите се ближат, бидејќи се забораваат. Јас имам тука некои роднини кои не ги знам, бидејќи не смееме да доаѓаме и да се дружиме со песни, со ора и со ири. Знам дека тоа ќе се промени во иднина и дека ќе бидат работите ќе бидат позитивни. Полно срце, полна душа со наше македонско оро. Во Овчарани прославуваме нашиот Илинден за многу години да ни е. Трет пат доаѓам, прв пат се гледам со целата моја фамилија и ептен сум задоволна да сме живи и здрави македонци каде и да сте. Поздрав! Ми се заблагодарам на поканата на градоначалникот на цел Овчаране, Обштина Овчаране, Пандо. Да ги поздравам сите присутни. Јас сум Александар Карловски, представник на културно-уметничкото друштво Јонче Христовски од Република Македонија, од главниот град Скопје. Вечерва ќе се представиме пред вас со неколку ора и кореографии македонски, меѓу кои тресеница, осоловка, сплетна ора, драчевка и други. Ви посакувам пријатна вечер и да уживате во нашиот концерт. Благодарам. Почитувани брајки и сестри, јас Јане Мавчев, кој што го води културно-уметничкото друштво од Мелбурна, Австралија Александар. Ми причинува посебна чест да ги поздравам организаторите, да го поздравам градоначалникот Панде Ашлаков, да ги поздравам сите брајки и сестри овде присутни. Се радуваме што после ова турнеја наша дојдовме и на овој простор да заиграме. Ви благодарам на пречекот, благодарам голема до организаторите што ние сме едно културно-уметничко друштво што прва тебе толку години ќе заиграме во овде. Ви благодарам многу за вашето присуство. Македонско девојче!